3 до 5 денари по кутија поскапи цигари ќе пушат битолчани од денеска со денешното ново поскапување на сите цигари на Тутунскиот комбинат Прилеп. Бренд Европа, Сан, како и новите варијации на Малборо кои беа 90 денари, од денес за нив ќе се плаќа 95 денари за една кутија. Битолчани сметаа дека тој што пуши, независно од цената, навиката ја продолжува. Не сум пушач и не знам што да речам. Добро е да поскапат, помалце ќе пушат луѓето. Па да се спречи да не пушат, штетно за здравје, ама не мислам дека ќе ги спречи луѓето, ќе продолжат да пушат. Сигурно. Сигурно. Сметате дека тоа е влијание кое што ќе ги натера? Да. Појма немам да ви кажам. Дали сте вие пушач? Да. Кажете ми, денеска поскапуваат цигарите, ќе си купите ли? Што знам, ќе видиме. Не се знае. Ви благодарам многу. Поскапа цена лошо некако ќе влијае на луѓето. Не верувам, оти имам дома двајца синови. Едниот само леб не давајте, вика, цигарите ни откажа. Значи не сметате дека ќе се има влијание? Не, не, тој што ги пуши, ги пуши, и поскапи да се и по. Компаниите од тутунската индустрија, производители и увозници, нема да можат да прават шпекулативни залихи за одбегнување за плаќање на акциза. Ова е еден од измените на новиот закон за акцизи што е во собраниска процедура. Оваа законска одредба всушност оневозможува на тутунската индустрија да имаат таложење на залихи кај дистрибутерот пред поскапувањето на цигарите со цел да се избегне плаќање на новите акцизи, со што директно се оштетува буџетот. Со новиот закон ќе се проверува и магацинот на дистрибутерот и на тој начин нема да се дозволи одлевање на средства од буџетот. Оваа измена е дел од европската регулатива за спречување на шпекулативните залихи. Според календарот за зголемување на акцизите за цигарите, наредната корекција на цените треба да се направи на 1 јули годинава, кога скоро секоја кутија цигари ќе поскапи за околу 3 денари.